Нов ИСО стандард за општина Газибаба. Градоначалникот Борис Георгиевски се сретна со проверувачот Васко Темелковски од сертифицираното тело, кое му го додели новиот сертификат за ИСО стандард 9001/2015 и кој ќе важи до 9 март 2020 година. Од Газибаба информираа дека ова значи општината го применува системот за менаџмент согласно барањата за стандард и квалитет, а се користи поради подобрување и задоволување на услугите на граѓаните од страна на општина Газибаба и реализација на процесите. Инаку, претходно општина Газибаба го користеше ИСО стандардот 9001/2008, сертифициран од Љубјана, Словенија, бидејќи системот за квалитет ИСО 9001/2008 престанува да важи во декември 2018 година, општина Газибаба беше должна да се трансформира во ИСО стандард 9001/2015. Инаку, освен Газибаба, во Скопје ИСО стандард имаат и општините Аеродром и Илинден.